Испраќаме апел до сите граѓани од Републиката и пошироко дека Прилеп е отворен за цел Балкан од денеска па се до недела. Престојуваат одлични четири дена, многу музика, многу луда забава и се разбира, се надеваме дека све ќе помине по предвидените нешта, дека ќе биде фестивалот безбеден, дека сите луѓе ќе излезат насмеани и задоволни и ќе изградиме уште една нова заедничка прекрасна приказна за овој град. Јас сакам да ве повикам граѓаните на Прилеп и сите драги гости кои ќе пристигнат денес во нашиот град. Сите заедно да се дружиме, да се забавуваме, затоа што треба да уживаме и да се забавуваме со вкусната скара, ладното пиво, по мерка се разбира, и прекрасната музика што ја има организаторот, овај, направено, затоа што сите треба заедно да се забавуваме, да се дружиме и да бидеме задоволни, почнувајќи од вечерва и наредните четири дена. Знам дека навистина ќе понуди годинава одлична забава. Она што можам да потврдам дека се е подготвено за годинешново издание, има одлична програма за сечиј вкус и она што можам исто така да потврдам дека со мојата колешка Јана ќе направиме надополнување на забавата која што ќе се случува на сцената и сигурен сум дека и годинава ќе рушиме рекорди и во пиење и во јадење, но со усул, како што вика градоначалникот. Би додала, драго ми е дека еве за прв пат сум дел од Пивофест, заедно со Ненад ќе имаме таа убава улога да бидеме домаќини. Очекуваме нормално да има добра забава, луѓето ќе им порачаме да си дојдат пред се со убаво расположение, да бидат подготвени за добра забава, ние ќе го дадеме својот максимум за да бидеме добри домаќини и тоа да им го понудиме на сите тука присутни. Очекуваме одлична забава, многу луѓе, народ да има. Сакаме да биде прекрасно како сите други години. Очекуваме гости од нашата република и надвор од неа. Мислиме дека оваа година ќе има најмногу гости.